Време е за државничко лидерство. Македонија треба да го искористи НАТО предизвикот како шанса за економски раст. Во пресрет на претстојниот самит на НАТО, каде што се очекува да се донесе историска одлука, секоја земја членка да го зголеми буџетот во одбраната од 2% на 5% од БДП, како пратеничка од Либерално-демократската партија, упатувам јавен повик до претседателот на Собранието за одржување на затворена седница на македонскиот парламент со една и единствена точка на дневен ред: национална позиција за самитот на НАТО и иднината на македонската одбрамбена политика. Оваа седница мора да се одржи зад затворени врати, каде ќе присуствуваат премиерот на државата, министерот за надворешни работи и министерот за одбрана, затоа што одлуките кои се очекуваат ќе значат дефинитивно нова ера за безбедноста на Македонија, економијата и геополитичката позиција на нашата држава. ЛДП целосно го поддржува предлогот на генералниот секретар на НАТО, Руте: одбраната нема цена. Слободата нема цена и членството во НАТО е наша најголема гаранција дека територијалниот интегритет, мирот и иднината на Македонија се обезбедени. Но ако веќе плаќаме повеќе, а по однос на она што го слушаме ќе мораме, тогаш нашето барање е едноставно. Секој денар мора да остане тука, дома, во Македонија. Инвестираме во одбраната, но од македонско производство. Бараме итна изработка на национална стратегија за инвестирање во македонската одбрамбена индустрија. Да ги вратиме фабриките, да направиме свои дронови, да произведуваме своја амуниција, своја безбедносна технологија. Да создадеме нови работни места, нов извозен капацитет, повеќе плати за работниците и со тоа парите за одбрана да не бидат само трошок на државата, туку инвестиција. Македонија има знаење, има искуство, има локации и, што е најважно, има сојузници. НАТО не е само безбедносна структура, туку и политичка и економска. И затоа денес, во духот на пријателството, упатуваме порака и до нашите соседи. Македонија и Црна Гора треба да бидат мостот кој ќе ја донесе Србија до НАТО членството. Тоа ќе значи една единствена цел: безбедност на целиот Балкан. Ќе го затвориме безбедносниот јаз кон север, ќе ги елиминираме руските безбедносни и воени влијанија. ЛДП предлага парламентарна иницијатива во која сите пратенички групи ќе работат заедно со парламентарците од Србија, но и од другите земји во соседството, за градење разбирање, да објасниме зошто е важно да сме заштитени и што добиваме со членството во НАТО. На крајот од оваа затворена седница сакаме да произлезат јасни заклучоци дека целата нација, односно целиот парламент, и власт и опозиција, заедно застануваат зад владините претставници на НАТО самитот, дека македонците се партнери и градители на заедничката безбедност и стојат рамо до рамо со своите НАТО сојузници и соседи во заемна соработка која ќе обезбеди одбрана на нивната територија и дека сме свесни за привилегијата да се биде бранет од најмоќниот воен сојуз во историјата на човештвото. Дали оваа седница ќе биде одржана, односно дали предлогот на ЛДП ќе биде прифатен, во најголема мера зависи од парламентарното мнозинство. Ние сме подготвени да водиме аргументирана дебата. Самитот на НАТО не е наша закана, туку шанса. ЛДП ќе се погрижи Македонија да ја искористи мудро таа шанса и за одбраната, и за индустријата, и за македонската иднина.